Денеска на гости ни е градоначалникот на Скопје со јавните претпријатија од градот Скопје да разговараме за подобрување на работата на јавните претпријатија, соработката меѓу општината и градот Скопје. Јас искрено досега не можам да се пожалам на соработката меѓу стручните служби меѓу градот Скопје и општината Карпош. Она на што досега сме имале забелешки е нивото на инвестициите на територија на општина Карпош. Се надевам дека овој пат на овој состанок ќе се договориме за некој поголем обем на инвестиции во нашата општина, кое што секако дека ќе бидат поддржани од наша страна. Во исто време подготвуваме и една презентација во која што забелешките по основ на работење на одредени јавни претпријатија ќе ги презентираме во, значи, на една видео презентација и сметам дека веројатно во октомври ќе направиме уште една ваква средба за да рекапитулираме после овие 5-6 месеца од тоа што сме се договориле и како течела соработката. Значи, денеска сме во општина Карпош, значи, кај градоначалникот Стевче Јакимовски, заедно со администрацијата на градот Скопје, тоест раководителите на сектори и со директорите на јавните претпријатија. Ова се редовни средби кои што градот Скопје ги прави со општините во градот Скопје, со цел на подобрувањето на соработката меѓу администрацијата на градот Скопје и администрацијата на соодветната општина, како и оценката на работењето на јавните претпријатија на територијата на соодветната општина. Од страната на општината се раководителите на секторите и претседателите на местните заедници и ова е една можност, добра можност да граѓаните директно преку претседателите на местните заедници ја оценуваат работата на јавните претпријатија. Можам да кажам дека од 2009 до сега, ова се редовни средби и би сакал да потенцирам дека врз основа на овие средби, значи, се подобрува работата, имаме напредок во подобрувањето на работењето на јавните претпријатија.